Нашиот град, по примерот на светските метрополи, секогаш има настани со кои се промовира уметноста, културата, а со нив нашиот град е надалеку познат. Овој пат во центарот на Широк Сокак, пред кафе бар Папас, ке имате можност цело лето да се дружите со уметноста, благодарение на познатиот ликовен уметник Таки Кота. Конкретно ова сликање на отворено или портретирање на отворено е го практикувам веќе 30-тина години наназад, меѓутоа во центри како Порторош, Умаг, Русија, останатите делови од Европа, Јадран, Малтене, целиот Грција, Охрид, многу години Охрид пред летница. Така да како атракција е многу добро, народот сака да се портретира, да си портретира дечината, фамилијата. Цртежите ќе имате наредните денови прилика, се надевам дека повторно ќе се снимаме кога ќе се работи, да се види дека тие се цртежи што се работат за околу 20 минути со молив во живо и ќе има опција со урамување и без урамување. Мислам дека ќе биде атрактивно за граѓаните, туристите, странците и така натаму, да заживе малце Широк Сокак. Ме споменавте, значи ова некако активност, можам така да ја наречам, ете мултимедијална уметност е застапена во повеќе светски центри. Од каде дојде идејата да ја префрлите на Широк Сокак? И самите рековте, освен нели секако промоцијата на нашиот град. Освен портрети, тука има предмети од мене рачно изработени, украси, разни кути, сувенири, се нема серија, секој ќе биде уникат, ќе бидат доста приступачни, ефтини. Мислам да може секој да се ги приушти, не се работи за скапоценности, а тоа се должи, Битола има многу голема традиција во занаети, во златарство, кунџиство и сите останати занаети беше центар на Балканот Битола. И мислам дека е сега уште поголем центар. А сите ние се трудиме, тој сјај што Битола го има всушност, да се го задржи во иднина, да се зголемува, тој се уште повеќе. Значи споменавте и сами, знаеме дека сте нели професор по ликовно, ете сега ќе се занимавате со една нова дејност, меѓутоа нова дејност за нашиот град, а не за вас. И битолчани ве познаваат како познат ликовен уметник. Кажете ни дали работите моментално на некој нов проект, на некои нови слики може? Јас во моментот дома во моето ателје припремам една, се надевам, ќе биде убава изложба за граѓанството. Целта ми е да му го направам животот поубав на граѓаните со мојата изложба, која ќе биде овој период во магазата до година. Значи, истиот овој период, значи морам да ги припремам една година за да можат да се изложат. Тоа е општо познато дека уметниците се неуморни, постојано имат инспирација. Од каде вие наоѓате најчесто вашата? Па од Хераклеа Линкестис, да ви кажам, сигурно била убава. И секако од сопругата моја возлюбена. Најповеќе. Сите сакаме во својот дом да имаме собствен портрет, а овој пат благодарение на битолскиот уметник Кота, тоа ни е достапно. И ова лето Битола живее со и за уметноста.